Во Кочанската општа болница со проширена дејност пристигнаа брзите антигени тестови, а пациентите веќе ги закажаа термините за тестирање, информираат од болницата. Брз тест може да закаже единствено матичен лекар, и тоа доколку пациентот го исполнува алгоритмот, односно има симптоми на вирусот COVID-19 не повеќе од 5 дена. Алгоритмот за брзо тестирање е од Светската здравствена организација, а матичниот лекар по земената анамнеза на пациентот одлучува дали тој ќе се тестира со ПЦР тест или со антигенски брз тест. Преку ваквите брзи антигени тестови на пациентите ќе им се овозможи многу брз резултат, односно за 1 до 2 часа по тестирањето. Инаку, во извештајот на Министерството за здравство, за изминатите 24 часа во Кочани немаше регистрирано ниту еден позитивен случај на COVID-19. Институтот за јавно здравје регистрираше само 34 оздравени пациенти.